Сега ја поканувам на сцена да ни се обрати кандидатот за председател, иден председател на Република Македонија, Гордана Силјановска Давкова. Звездени мигови во македонската демократија. Најпрво, ви благодарам од срце за присуството и ви благодарам за подршката. Не го постигнав јас сама тој голем резултат. Вие тоа го направивте. Вие ги дадовте гласовите за мене. Затоа јас најпрво ги поздравувам прекрасните кумановски жени. Време е за феминизација на политиката, оти таа именка од женски род, и време е за политичка еманципација на мажите, вклучувајќи ги и кумановчани. Воопшто не ви се лутам, не се лутам, што може би пред 5 години не сте гласале за мене. Верувам дека тогаш сте поверувале во она што го прочитав идејки наваму на штабовите на СДСМ, дека ќе имало повеќе за сите. Сте верувале во тоа, како чесни граѓани, ама се чини дека се случи нешто друго. Имаше повеќе или највеќе само за нив. И затоа вие во првиот круг им рековте, ви дадовме шанса, ама само еднаш грешиме. Повеќе не. Замислете, наместо да извлече човек, ама оние во власта живеат во некој замислен, измислен свет, а не меѓу граѓаните и сограѓаните, замислете, сега читам нешто неверојатно, дека нема да дозволеле, значи, нема да ја пропуштеле иднината, шансата за иднината. Може да изгубите, да пропуштите нешто што постои, ама да мислите дека иднината е фикција, не. Не заборавајте, оние кои го имаат минатото, ја имаат и сегашноста. Оние кои ја имаат сегашноста, може да веруваат во иднината. Ама овие луѓе не живеат во сегашноста. Па не верувам дека се социјални фантасти, оти такво нешто во политиката не успева. Време е да си заминат. Кумановците се познати по еден многу ефикасен и бесплатен лек, се вика хумор. Еден од најумните професори, мојот идол, беше професорот Ѓорѓе Марјанович Кумановец. Никогаш нема да го заборавам неговиот хумор. Зошто е хуморот важен во ова време, не време? Оти хуморот е посубверзивен дури и од оружјето. Еден преумен председател, писател, Вацлав Хавел, велеше дека комунизмот паднал повеќе заради хуморот и джезот од што со оружјето. Јас сум модерна жена и верувам дека
смислот за хумор е брана или лек од несреќата што не слаш снашла нас. Ама таа несреќа веќе не смее да се толерира. Политичката несреќа мора да си замине. Ние жените, не случајно ве споменувам, така мажите велат, дека имаме неверојатна интуиција. Да, и јас имав политичка интуиција и скромно реков дека на 24-ти ќе се случи политички земјотрес. И се случи. Значи, јас и жените бевме политички сеизмолози. Политичката вулканологија, така мислам јас, повторно интуитивна, ми кажува, и тоа го кажав меѓу вас, со вас, дека на 8 мај очекувам политички вулкан. Ако резултатот во првиот круг со спортски речник беше 2-1, и замислете, уште имаат идеализам дека на волшебен начин нешто во паузата меѓу двете утакмици ќе се случи, тогаш логично е, бидејќи логично е опозицијата да размислува политички, на 8 мај резултатот да биде барем 3-1. Зошто 3-1? Еве зошто. Еве зошто. На човека му паѓа на ум да им позајми некој од присутните, за да ги охрабри барем за диалог и за дебата. Нешто друго не можам да не кажам. Ги листам странските вестници и некои домашни портали и велат дека се заканувала опасност во Македонија да дошле на власт националистите. Замислете, предпоставувам, знаете што е национализам. Да ја глорифицирате својата нација, а да ја навредувате, омаловажувате другата нација. Никогаш тоа не сме го правеле. Денеска ние, инспирирани од една погрешна симулација на идната држава, влада, председател, премиер, не симулиравме, туку презентиравме што значи Македонија во мало. Што значи македонски народ како единство на различностите? Имено, јас, така наречената националистка, замолив за прв пат да се отпечати мојата програма и на албански јазик, и на турски јазик, и на ромски јазик, и на српски јазик, и на бошњачки јазик, и сите на своите јазици го представуваа тоа. Каква симфонија женска беше тоа, имаше и некои машки вокали, ама жените звучеа фантастично. Тоа е мојот народ. Јас кога велам горда, твоја, не мислам само на македонците, мислам на сите други. Судбина ни била неслучајно да живееме заедно. Ама ние жените знаеме да обединуваме семејство, да градиме семејство, да подпираме куќи, големата мајка е символот на оваа држава. И време е да земеме товар од градителството.
така ќе имаме семејства на одговорни родители. Така ќе бидеме во хармонија со природата, оти дури жени и мажи прават човек. Се надевам дека ќе ме разберете. Стравот што го слушаме или заканите, од типот дека во станици имало во оваа држава, ме тера само на едно подсетување. Меѓународното право вели дека во станије може да се крене само ако постојат неподносливи услови на живот и владење. Да подсетам, и во 2001 година ДПА беше во владата. Значи, јас никому не се заканувам. Само подсетувам дека некои дела, така наречени дела против човештвото, никогаш не застаруваат. Само подсетувам дека ни албанците веќе нема да толерираат говор на омраза. Оти тие подеднакво си заменуваат, и тоа најдобрите цветови од оваа држава. Мене ме боли за сите студенти, и албанци, и турци, и роми, и македонци, и власи, и бошњаци. Сакам да останат овде. Оти нивната енергија извира од овде. Не смееме да ги подаруваме најдобрите од Македонија надвор. Треба да се бориме за нив. Борбата почна, се разбира, со аргументи, со дебати, со проекти, и можете многу лесно да утврдите кој има програма и проект, а кој нема ништо. Со ништо не се прави нешто. Овие луѓе се потрошени, изморени од моќ, и затоа не можат без неа. Ние не сакаме моќ. Ние сакаме заслужен авторитет. Таа гордоста не може ниту да ја купите, ниту пак може да ја украдете, ниту пак доаѓа незаслужено. Гордоста доаѓа со работа. Гордоста доаѓа со чест. Гордоста доаѓа со почитување на суверенот, на народот, на граѓаните. Ако не им се допаѓа овој народ, нека си најда друг, вели еден умен Бертол Брехт. Тие го заборавија народот и мислат дека се политички богови. Не, не се политички богови, и тоа ќе го сватат на 8 мај. Не случајно во овој прекрасен мај, кога се буди природата, се буди отпорот, а ние овде седиме во градот што прв секогаш се бунтувал, ама вистински. Девети мај е денот на победата над фашизмот. А оваа држава, овој народ секогаш бил на правата страна. Ќе биде и овој пат. Јас не ви велам, гласајте за мене, гласајте за нас, ние сме најдобрите. Вие знаете да направите вистински избор. Ама јас кога набројав колку многу луѓе седеа денеска на таа дебата, не можам да не кажам. Ние
не ги мразиме соседите. Не. Ние го почитуваме грчкиот народ. Ние го почитуваме бугарскиот народ. Ние го почитуваме српскиот народ. Ние го почитуваме албанскиот народ. Не случајно живееме заедно. Ама, ајде бре нешто да научиме од скандинавците. Тамо, данците, финците, норвежаните, беа главните промотори во Европската Унија на Латвија, Летонија и Естонија. Од кога ветото стана демократски принцип? Да е така, нема да има бурна расправа во Европската Унија за негово ставање, за крај да се стави. Значи, секоја чест за стандардите на ЕУ, ние во овој регион од секогаш сме биле дел од европската историја и култура. Тоа е нашето природно место. Постојано велам, Европе е од овие простори. Не мислам од Република Македонија, од овие простори. Значи, моите први заложби, ако станам председателка, а нешто ми вели дека така ќе биде, ќе бидат насочени точно кон диалог со соседите. Не одам јас по не знам какви држави. Овде е решението. Крајно време е ние на Балканот да изградиме некаков регионална почит и патриотизам, да ги штитиме заедно интересите, секогаш да го штитиме оној зад нас. Тогаш велам јас како професорка дека хомо балканикус ќе биде хомо европикус и ќе биде хомо политикус. Нема да бидеме периферија на периферијата. Тогаш ќе ја заслужиме почита од надвор, зашто сами ја заслужуваме меѓу себе. Да го отфрлиме ветото, да помагаме, нема да заборавам колку сум била разочарана кога очекував првата држава што ќе не признае да биде Грција, оти оттаму можеше да дојде европскиот воздух. Ама ако јас можам со моите фантастични колеги професори од Грција да другарувам со почит во Советот на Европа, во Венецијанската комисија, во Светското здружение за уставно право, уште повеќе народите може да соработуваат. Значи, Македонија горда и Македонија твоја се сијамски близнаци, логична целина. Не можам да не кажам, благодарна сум на оние кои во мене препознаа достоен кандидат на ВМРО-ДПМНЕ, на пратеничката група, но исто така и на луѓе кои не се партиски определени, на луѓе кои не се заинтересирани за политика, ама излегуваат заради тоа што ги инспирирам. Вие сте мојата инспирација, вие сте изворот на Македонија горда, да направиме од Македонија и од Балканот пристојно, стандардно, европско катче за живење, да не бегаат надвор сите, да соработуваме и да се почитуваме, така ќе не почитуваат и нас. Ви благодарам.